Како градоначалник на општина Василево, ги отфрлам обвинувањата на поранешните вработени од детската градинка Прва радост, дека намерно се избркани од работа, и искажаните ставови на пресконференцијата за медиумите ги сметам за тенденциозни со цел да се наруши угледот и на градинката и на локалната самоуправа, која максимално се труди да ја стабилизира и општината и институциите под нејзина капа од недомаќинското работење на претходната локална гарнитура. Сакаме да ја информираме јавноста дека дел од кадарот во оваа детска градинка беше ангажиран под договор на дело во кој јасно се прецизирани правата и обврските, но и роковите за кои што се ангажирани. Согласно Законот за работни односи, договорите им истекоа, со што се прекинува соработката со лицата кои биле ангажирани на извесен период. Впрочем, и самите тие добро знае дека нивниот ангажман во градинката во Василево им завршува до 21.7.2018 година. Со сета почит и респект за вложениот ангажман во изминатите месеци за кои биле ангажирани, ги известуваме дека можат слободно да се пријават на конкурсот што ќе биде распишан од страна на детската градинка Прва радост. Општина Василево, во духот на транспарентноста, секогаш ќе биде отворена за сите граѓани и нема да подлегнува на лични и паушални изјави. Силно сме посветени на унапредување на условите за престој и настава за децата од предучилишна возраст и тие ќе бидат наш главен приоритет, за што веќе интензивно работиме на изработка на проекти за отварање на нови детски градинки.